населбата Трнодол. Трнодол е урбанизирана населба во состав на општина Карпош која се граничи со населбите Жданец и Козле од истата општина и се наоѓа на падините на планината Водно. Населбата Трнодол во 1964-та е подарок од меѓународната верска организација. Свечено била предадена во употреба на 23 април 1964-та. Населбата Трнодол била помала населба или селце кое спаѓало во околината на Скопје. По создавање на општината Карпош на 8 ноември 1976-та година и од тогаш спаѓа под неа. Во населбата има околу 200 домакинства, скоро сите македонци. Првиот театар во Скопје бил изграден во 1906-та за време на валијата Махмуд Шевкет Паша и го носел името Градски театар Шубан и Ватан, младина на татковината. Се наоѓал на кејот на Вардар, каде што е денешната зграда на македонската опера и балет, во близина на Кахвехането Ада. Бил изграден од дрво со многу скромни декорации, поради недостиг на средства. Градбата имала правоаголна форма и била со димензии 20 метри ширина, 37 метри должина и 14,5 метри висина. Објектот имал партер, галерии и повеќе од 20 ложи. Сцената била изработена во Дизелдорф, била широка и опремена со богата декорација. Гледалиштето имало капацитет од 700 гледачи. Салата била осветлувана со гас ламби, а грејењето било со обични печки и честопати не задоволувало. Пред театарот имало градина со шадрван. Во овој театар се изведувале представите на тогашните најпознати османлиски автори. Шемседин Сами, Намик Кемал, а гостувал и познатиот актер Бурханедин Ефенди. Гостувале повеќе познати театарски трупи како Микајан, Сеферија, Ахмед Фехми и така натаму. Во театарот се одржували балови, хорски концерти, а имало и филмски проекции. Театарот бил уништен во пожар во 1913-та, само неколку години по неговото основање. Вечно ќе ја знам.